Slušatelji i gledači na univerzitetskoj televiziji i slušatelji na univerzitetskoj radio. Dobrodošli vo ušte jedan razgovor na univerzitetskoj televiziji koji što je posveten na studentite. Ние сме тука да ги афирмираме сите студенти кои што постигнуваат одредени успеси, како мотив за сите останати да бидат успешни во нивното студирање, се разбира и да најдат со дипломата кој што ќе стекнат работа, во која што ќе го пренесат и ќе го реализираат она што ќе го применуваат она што го научиле за време на студирањето. Факултетот за медицински науки повторно е во фокусот на интересот и денеска, од причина што неодамна во Македонската академија на науките и уметностите беа доделени награди и признанија за студенти на факултетите за медицински науки во државата, за најдобрите студенти според она што го имале во Македонската академија на науки и уметности како податоци од студирањето на студентите на факултетите и од Универзитетот Гоце Делчев, факултетот за медицински науки. Меѓу добитниците е Надица Стојкова, која што е студент, односно веќе не е студент, заврши на факултетот за медицински науки, насока општа медицина, колку што знам, Надица. Така. Здраво, добре дојде во нашето студио. Здраво, добро најдов. Ви благодарам пред се на поканата што ме поканевте да гостувам токму во вашата емисија. Мене ми е мило што студент на факултетот за медицински науки се најде меѓу оние кои што се најуспешните според податоците кои што ги имала Македонската академија на науки и уметности. И посебно беше драго кога видов објава на Facebook, онаму кај што се дознава, дека наш студент станал добитник на тоа признание. Како дојде до тоа ти да бидеш добитник на признание од Македонската академија на науките и уметностите? Беше ли изненадување и за тебе кога те побара? Точно така, тоа беше големо изненадување пред се за мене. Тоа се одржа на 28 септември на годишнината на лекарската комора, 25 годишнината на лекарската комора. Ме контактира преку телефон, се разбира. Навистина се изненадив. Таму присуствував, но на ова манифестација беа доделени плакати за најдобрите лекари, а исто така беа доделени признанија за најдобрите студенти од трите наши медицински факултети, Скопскиот, Штипскиот и во Тетово. И Тетовскиот. Факултет. Тројца студенти значи ја добиваат тоа награда или признание. Да, како најдобар студент на факултет за медицински науки од Универзитет Гоце Делчев, Штип, ја добив токму јас наградата, што беше навистина значајно за мене и очекуваш ли такво нешто воопшто? Искрено не. Имаш ли најави некакви? Не, воопшто не сум очекувала дека ќе ја добијам оваа награда. За голема среќа, токму јас ја добив наградата. Јас верувам во ова, затоа што ја знам Надица уште од времето на на студирањето. Отсекуваш ненаметлива, скромна и веројатно сигурно не си очекувала. Но, дали знаеш како одлучувале и по кој принцип? Значи, студентите со највисок просек во одредена генерација, предпоставувам. Па да, токму така. Значи, јас дипломирам во јуни. И во јуни ги приложуваме уверенијата за положени испити, за да го започнеме стажот што трае 6 месеци за полагање на државниот испит. Најверојатно од токму од уверението увиделе дека од приложените уверенија од нашиот факултет увиделе дека го имам токму јас највисокиот просек. Ги контактирале студентските служби и студентските служби кои ме контактираа мене. Така. Во секој случај, ми кажа дека 9,6, речиси 9,58-59 е просекот. Тешко ли е на факултетот за медицински науки, кој што важи сепак за еден, посебно општа медицина, важи за еден од, така што сака малку повеќе труд за да се постигне ваков успех? А знам дека имаме и професори кои што не баш така лесно даваат 10-ки или 9-ки. Па, според мене, секој факултет си има своја тежина. Значи, јас искрено немав некоја посебна тежина во текот на студирањето, но секако се откажав од многу работи, што нормално секој млад човек сака да ги прави во тој период од животот. Се фокусирав овие 6 години максимално на студирањето медицина, заради тоа што за мене тоа е приоритет. И ја сакам оваа професија, ја сакам поради благодарноста и хуманоста што ја носи во себе. Се откажав од многу работи, но затоа воопшто не се каам, посебно при вакви признанија, што на крајот сепак се се исплаќа, тоа особено ме... Сатисфакција е лично да, за себе, веројатно. Да, точно, тоа особено ме води напред уште повеќе да... Така, да во иднината, веројатно, ќе треба да се докажуваш и во работата, што е нормално, ова е само поттик, веројатно, за повеќе. Но, дали високиот просек, според тебе, дошол од тоа што навистина сакаш да научиш,
Или пак, нели, има студенти кои што сакаат само да има повисока оценка, па дали ќе биде одговор на знаењето или не? Дали сами од себе си доаѓа високите оценки заради тоа што сакаш да го научиш тоа што ти се предава? Точно така, пред се прво учиме за нас, учиме да знаеме, а не да учиме за просек или за... Посебно пак овде утре да, живот и на луѓе ќе бидат ваши раци. Утре нема да лечиме сигурно со нема кукле, 10 просек или нема нешто да друго. Значи, сепак знаењето е пред се, праксата е пред се што имаме. Сето тоа е најбитно. Значи, другото само по себе ќе се дое и секако тоа се наградува и со висок просек и со земање на стипендија, посетување на... што ги добивате како приоритет, како највисок, како најдобар студент, тоа да. Само по себе си добро. Знаењето... Но според мене не е то, не е битен просекот, битно е колку е знаење имаш, колку интелигенција. Токму зато веројатно во борбата за знаење дошол просекот, тоа сака да ти кажам. Точно, сигурно да, е така. Да. Е сега, ако се свртиш на 6 години наназад пред дипломирањето, што ти остана во сеќавање? Јас знам дека имаш, има генерации кои што и ден денес гледам прилично се сплотни меѓу себе, комуницираат. Како го оценуваш целото студирање, дружењето со студентите, со колегите, тој студентски живот? Кажа дека се откаже од многу нешто, ама сепак остануваат печатоци сигурно. Да се студира, посебно на нашиот факултет, јас сум премногу задоволна од Универзитетот Гоце Делачев. Навистина се откажа во многу работи, но стекнав и премногу пријателства со тимската работа што ја имавме. Ги имавме многу кабинетски вежби, имавме многу вежби во лабораторија, а исто така и во текот на болниците стекнавме премногу искуство. Јас сум навистина задоволна, може уште повеќе секако, но имаше и надвор дружење од факултетот, но и за време на време кое што ќе се памети да, веројатно точно, сигурно по многу така, нешта. Да. Забележав дека од колеги е прифатено ова твое признание со многу радост, со честитки и задоволство точно, дека е така, така сите... и некои професори забележав како е сето тоа, пример имаш ли фидбек јако веќе да, си да, точно така, добив премногу честитки од сите и од професори. Тоа е признание многу... за професорите завршиле точно, добра работа, да, тоа е сосема да. Јасно. Исто тогаш баш на манифестацијата присутува и многу мои професори што ми предава на факултетот за медицински науки овде во Штип. Баш токму и тие беа позитивно изненадени од сето тоа и токму таму исто така ми изразија искрени честитки. Како што велиме, тоа е успех и за нив. Точно секој така, да. Учител, професор се радува како постигнуваат учениците така, негови да. Добри резултати. Во моментов си на стажирање, така, овде во Штип. Да, дипломирав во јуни, во моментот го извршувам стажот, што трае 6 месеци. Потоа државен испит? Потоа државен испит, па... И, надеж, што, како се гледаш во иднина? Бидејќи, морам да кажам дека влада е во Македонија некој мислење дека лекарите сакаат да заминат во странство. Се бара многу кадари во странство и требаат и на Македонија лекари. Кај се гледаш ти? Па јас се гледам искрено во Македонија. Сакам да се остана во Македонија. Секако доколку успеам овде, зашто да не би останала овде. Сакам овде да работам и сакам овде да се надоградувам. Од Виница си инаку и... ама велиш дека од 11 години си во Штип. Точно така. Завршив овде средно медицинско, 4 години, 6 години факултет, еве веќе 7 година со стажот, 11 година како ми е во Штип. Како и... Штипјанка повеќе, веројатно. Па се осеќам веќе како Штипјанка. Па така ќе да, да, половина од твојот досегашен живот во Виница, да. Половина овде да. Во Штип. Како и да јас се надам дека ќе ти се остварат желбите да работиш, бидејќи не знам колку за време на студирањето е присутен тој предизвик на работата во здравството, независно дали македонското или било кое здравство, работата да помагаш на луѓето да спасуваш. Дали за време на студирањето се има тоа чувство, бидејќи тоа е веројатно посебно чувство, што не можеш секој ден, кога си избрала да студираш обшта медицина, знаеш со што ќе се соочиш. Но, дали на почетокот на студирањето го имавте тоа чувство или кога отидовте на стажирање, односно на вежби во болницата, например, во Штип, тогаш сватите сушност со што ќе се соочите, кога ќе завршите? Како што кажав, јас си 4 години средно медицинско да. Училиште завршив, уште тогаш ја развив таа наклонатост кон медицината, уште повеќе сакав да и помагам на луѓето, значи ми беше интересно, посебно заради тоа што се работи за човечки живот, голема одговорност е пред се и тоа ми беше како еден прак што требаше да го што треба да го достигнам. Така да одлучив да се запишам на обшта медицина и на обично тоа не ми беше фах што треба да го достигнам, мислев само со 4 години средно медицинско да останам, но како
си минаа годините и како обкружувањето сватив дека јас сум за тоа, дека не треба воопшто да ја менам професијата, бидејќи тоа е тоа што го сакам јас. Значи, хуманоста пред се, спрема луѓето и благодарноста што ја има ова професија. И ако не е професија според мене, повеќе е занает. Така. Е, сега, мислам дека завршува, ќе заврши стажирањето, но ја пак би те вратил на студентскиот живот. За време на студирањето од Факултетот за медицински науки многу беше популярна програмата Еразмус. Дали успеа, дали сакаше да заминеш на Еразмус, замина или не замина, дали одеше во странство за време на студирањето, дали е тоа искуство, дали го искористи, дали искористи таа предност и можност на студентскиот живот и статус? Точно така, исто е, многу моји колеги отидоа на Еразмус, сакав и јас, но од некои причини не успеав да отидам, што ми е многу жал заради тоа. Инаку јас бев во Самара, значи во Русија, посетував пракса за да, соработката кој што имат УГД, факултетот и универзитетот во Самара, да. Клиника точно така. Таму престојував две недели, одлично искуство, дружење исто така со таму со прекрасни студенти, најдобрите студенти на Самарската универзитетска клиника. Од овде заминавме со мои колеги, исто така, најдобри студенти на Факултет за медицински науки и студенти на стоматолошкиот факултет, со професор, исто и професор по руски јазик. Искуството, можам да кажам, дека беше незаменливо. Нови искуства, нови знаења, нова пракса, навистина беше прекрасно таму. Да, тоа е нешто што и продолжува таа соработка, повторно од секоја година наши студенти. И би те прашал, уште нешто, како студент кој што завршил и кој што еве, кажува дека сака да си остане во Македонија, си ја работи работата, што е секако позитивно, независно што е легитимен избор на секој дури да сака и да замине. Изборот е личен, секој сака да напредува во животот, сигурно мислиш дека ќе напредуваш и овде, и тоа е добро, но да те вратам уште малку на студирањето. За почетоците на универзитетот Гоце Делчев, често пати, веројатно поради борба на професори од ваму и од таму, знаја да кажат некоја, аха, таму нема барање знаење, малку дека не е на некој ниво високо квалитетот на образованието кој што се дава на Универзитетот Гоце Делчев, односно на Факултетот за медицински науки. Како си задоволна ти од професорите кои што ги има на Факултетот за медицински науки? Точно така, јас имам такво искуство, каде нашиот факултет е... Така, го минимизираат, го негираат. Точно така. Но јас премногу сум задоволна, како од самиот универзитет, така и од самите професори. Ипак, некои професори што предават на Факултетот за медицински науки, предават исто така и на другите факултети, значи, за медицински науки. Овие професори се навистина изворени професори, доктори, со големо искуство, со големо знаење, едни од најдобрите, дури во странство имаме професори што предавале и еве нас сега ни предаваат. Не можам да речам дека не сум задоволна, затоа што премногу сум задоволна и од знаењето што ми го... Тоа е тоа што може да го дадат. Сега останува другото на нас, ние треба малку да се подрудиме повеќе. Да, веројатно последица на некои други мотиви за да се говори конкуренција меѓу факултетите, но во секој случај, очигледно со вакви мислење од студентите, Факултетот за медицински науки си го оправдува оно што го има и реномето е многу повисоко од тоа што од некои други цели некој сака да го каже. Јас ти посакувам успех, Надица, и се разбира ова признание, забележувам дека ќе ти биде повеќе потик да најдеш работа и да им помагаш на луѓето, ќе речеш да спасуваш животи, но да им помагаш на луѓето да работиш својата професија која што е во секој случај племенита и да бидеш пример, мотив за сите останати. Очигледно дека просекот доаѓа само од себе кога ќе сакаш да ги дознаваш знањата. Ти благодарам многу за гостувањето и за споделувањето на приказната со нашите гледачи и со твоите колеги во секој случај. Ви благодарам многу и на вас пред се за поканата, за тоа што ме поканивте токму овде да гостувам, ме прикажавте пред јавноста. Уште еднаш ви благодарам и посакувам се најдобро. Ти си студент на УГД, ова е телевизија, радио, медиум на студентите токму затоа си овде. Благодарам многу. Благодарам многу на вас.